Сега ќе ти покажам една сосема нова функција. Со неа можеме многу порано да откриваме токени што сѐ уште не се листирани на Binance Futures. Како функционира? Во Binance Wallet е додаден нов дел, Perps, односно Futures. Кога ќе влезеш во трејд, горе ќе го видиш Perps делот. Кликнуваш таму и ти се отвара интерфејсот. Кога ќе го отвориш, наместо Buy Long ќе ти стои Enable. Со клик на тоа го активираш твојот акаунт. Што правиме после тоа? Треба да депонираме средства. Тука кликнуваме на Add и го избираме износот што сакаме да го префрлиме. Кликнуваме Confirm. Како што гледате, средствата наскоро ќе бидат додадени на акаунтот. Е, сега најважниот дел. Како да најдеш рани можности? Клучот се токени што не се на Binance Futures, а се достапни тука. На пример, можеш да го видиш 1000 Војак со USDT. Ова е токен што се тргува во Perps делот, а сѐ уште не е на Binance Futures. Кога ќе видиш ваков токен со активност и волумен, тоа е првиот сигнал што треба да го следиш. Фокусот овде не е на еден конкретен коин, туку на шемата. Токени што имаат голем волумен тука, а сѐ уште ги нема на Binance Futures, често се кандидати за следен чекор. Ако ги следиш на време, можеш порано да ги забележиш движењата. Поентата е да се следат коини со висок волумен што сѐ уште не се на Binance Futures. Постои голема шанса да бидат листирани. И најважниот дел, ако се регистрираш преку линкот подолу, ќе добиеш дополнителен 30% попуст на провизии. Можеш многу брзо да отвараш позиции на овие коини и ќе плаќаш пониски трошоци. Ова е само еден начин како порано да ги забележиш можностите. Заследи не, за да не пропуштиш нови прилики. И како што спомнав, со линкот подолу добиваш 30% попуст на провизии. Како што гледаш, се отвара лесно и можеш и ти да го направиш истото. Доколку имате било какво прашање, пишете ни подолу во коментар.